За жал, овие, овој изборен процес почнува на некој начин да наликува на еден немил изборен процес, процес во кој, со кој Цивил и почна со наблюдување на изборните процеси во 2008 година. Имаме оружен напад на кандидат за градоначалник, кој заврши фатално. Имаме експлозивна направа во Сарај и во Стајковци, насилство во случајот со Елвис Байрам, исто така насилство во Кичево, напад врз еден пејач кој снимал спот за кандидат на градоначалник, обид за напад со Солзавец на партиски митинг, за среќа осуетен од брзата реакција на полицијата. Имаме голем број оштетување, случаи на оштетување на штабови, преку 10 се, и исто така има во теке војната меѓу плакатите, односно оштетување на пропагандниот материјал. Цивил регистрира и повеќе сериозни закани, меѓу кои се наоѓа и заканата за кандидатот за градоначалник од редовите на движењето БЕСА. Меѓутоа, гледаме, регистрираме и низа случаи на закани против новинарки и новинари, активисти, представници на граѓанското општество, како и закани и говор на омраза, дури и против организацијата која јас ја представувам, говор на омраза против Цивил, Центар за слобода. Цивил регистрира повеќе случаи на злоупотреба на јавната администрација. Пред се, загрижувачки се, крајно загрижувачки се случаите на злоупотреба на наставничкиот кадар. Бележиме три случаи, од кои два во Скопје, во кои наставниците ги оставаат учениците во училниците сами и одат по партиски задачи, односно во кампања, од врата до врата или на состаноци. Тоа е неприфатливо и против законот. Наставниците мораат да останат во училница и да се грижат за своите ученици, а не да бркаат партиски агенди. Исто така, забележуваме повеќе случаи на злоупотреба на деца. И во текот на овој изборен процес забележуваме дека децата се алатка која се користи бескрупулозно, дури и од самите родители. Во еден случај кој го бележи мониторингот на Цивил, во кој децата се ставени во политички контекст, односно изборен контекст. Тоа мора да престане, мора да се преземат сериозни мерки за да се подобри политичката култура и децата се остават настрана од политиката и од кампањите. Исто така, забележуваме и постојат и фотографии и снимки за тоа дека деца, односно малолетници, се наоѓаат на штандовите, на информативните штандови на политички партии. Тоа мора да престане час поскоро.